Првите вратени 433 000 евра кои го свртеа така наречениот бројчаник ги уплатила контроверзната хрватска фирма Конструктор Инженеринг, која со месеци е во стечена постапка. Од свој џеп парите не ги дал поранешниот градоначалник Владимир Тодорович и вработените осомничени за несовесно работење во службата на општината. Тодорович во куст телефонски разговор не сакаше да го коментира случајот, но беше јасен дека не вратил пари. Не сакам да коментирам сега ништо. Не сум во државата. Не сум ги вратил јас парите. Распрашајте се во Општина Центар кој ги вратил парите. Од Општина Центар потврдија дека трансакцијата била направена пред околу една недела и дека уплатата ја извршила хрватската фирма која го склучила првичниот договор за градба на мостот Око. Финансиската полиција соопштија дека кривичните се пратени во обвинителството. Откако ние, значи, ги утврдивме сите овие незаконски действија преземени од страна на тие пријавени, истите во завршен разговор, истите се согласија дека навистина има штета и тоа во целост е подмирено од страна на пријавените. Некогашниот хрватски градежен гигант од 3500 вработени според податоците на интернет е инволвирана во изградба на повеќе објекти, кои завршиле со кривични пријави. Во април финансиската полиција поднесе пријава против екс-министерот за здравство Никола Тодоров за несовесно работење оти при градежни активности во болниците во Куманово, Кочани и Крива Паланка дозволиле ненавремено и неквалитетно изведување на работите, а не ја наплатиле банкарската гаранција од 62 000 евра. За случај од 2010 година пак пријава неодамна заработи и Паско Кузман, поранешен директор во Управата за заштита на културно наследство, но и овластено лице на Конструктор Инженеринг, повторно за слична работа, исплатени над 320 000 евра за нецелосно завршена работа. Во сите случаи каде изведувач се јавува конструктор има сличности и во случајот со мостот Око не била активирана банкарската гаранција. На непревземање активности за да го заштитат буџетот на Општина Центар на начин што не побарале продолжување на рокот на важноста на банкарските гаранции, за враќање на аванс и продолжување на рокот за важност на банкарската гаранција, доставена за навремено и квалитетно извршување на работите кои требало да се активираат и наплатат во корист на Општина Центар пред истекот на банкарските гаранции и пред да се раскине договорот од страна на Општина Центар со правниот субјект Конструктор Инженеринг АД Сплит. Мостот Око е најскапиот од неколкуте мостови изградени во проектот 2014 година. Чинеше околу 2,5 милиони евра. Тој ги поврзува кејот и страната на ГТЦ со новата зграда на обвинителството, а на него има 30 скулптури од разни кралеви, епископи, војсководци и свештеници.